44 од 100 од испитаниците сметаат дека треба да има предвремени парламентарни избори, 41 дека не треба, а 15 од 100 не знаат. Ова го покажуваат резултатите од анкетата на Меѓународниот републикански институт ИРИ, спроведена преку интервјуа лице во лице, врз репрезентативен примерок од 1108 граѓани во периодот од 4 до 12 март годинава. Доколку се одржат предвремени парламентарни избори, 59 од 100 од испитаниците би биле многу расположени да гласаат, 18 од 100 би гласале, а 7 од 100 не се расположени да гласаат. Доколку има предвремени парламентарни избори за ВМРО-ДПМНЕ, на истите би гласале 27 од 100 од испитаниците, 17 би гласале за СДСМ, по 7 проценти за ДУИ и за БСА, а по 2 проценти би гласале за Алијансата на Албанците и за ДПА. Мнозинството граѓани на Македонија ќе гласаат на локалните избори. На прашањето колку сте расположени да гласате на претстојните локални избори, 61 од 100 од испитаниците рекле дека се многу расположени, 21 од 100 расположени, а 5 од 100 нерасположени за гласање. Од испитаниците 28 проценти би гласале за ВМРО-ДПМНЕ, 16 од 100 за СДСМ, ДУИ би го поддржале 8 проценти, БСА 7, Алијанса за Албанците и ДПА по 2 проценти, ГРОМ и ЛДП по 1 од 100 на претстојните локални избори. И ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ се огласија со соопштенија по објавата на резултатите од анкетата на ИРИ. Едните ја поздравуваат, другите ја игнорираат. Народот се чувствува постизборно измамен со тиранската платформа и затоа на анкетата на ИРИ мнозинството смета дека треба да има нови избори. Анкетата покажува дека народот му го врти грбот на Заев и не сака криминалец да ја води државата. Речиси двојно поголема е поддршката што ВМРО-ДПМНЕ ја има во однос на поддршката на СДСМ, порачува ВМРО-ДПМНЕ преку соопштение. Оттаму велат дека доколку во СДСМ постои барем малку храброст, чесност и одговорност кон сопствениот народ, ќе се согласат во октомври заедно со локалните да се одржат и предвремени парламентарни избори на ист трошок. ВМРО-ДПМНЕ предупредува и дека СДСМ да не помисли да бега од локалните избори, како што претходно два пати бегаше од одржувањето на минатогодишните парламентарни избори. Најрелевантна анкета на граѓаните се случи на 11 декември 2016 година, кога мнозинството граѓани одлучно се изјаснија за промени, правда и нова влада, што ќе донесе квалитетен живот за сите. Волјата на мнозинството граѓани мора да биде испочитувана. Никола Груевски и ВМРО-ДПМНЕ се опозиција и должни се веднаш да овозможат мирен и брз трансфер на власта, бидејќи тоа е врвен државен и граѓански интерес, стои во соопштението на СДСМ.